Македонскиот земјоделец обработува мали површини. Расцепканоста на земјоделските парцели е појдовна точка која се коси од трасата наречена конкурентност и конкурентно производство. Анализите покажуваат дека семените земјоделски стопанства не може да бидат конкурентни на пазарот и профитабилни без договорено производство, бидејќи откупувачите се заинтересирани за откуп на ангро. За сега проблемот се решава инцидентно, но потребно е долгорочно решавање на овој проблем, кој го кочи целокупниот развој и производството на храна во земјава. Спецификата на македонското земјоделство е тоа што имаме многу ситни семени земјоделски стопанства, кои што имаат посет кој што е расцепкан на неколку парцели, каде што они не можат да обезбедат конкурентно производство. Они имаат мали серии на производи кои што еве на некој начин ги решаваат преку тие кванташки пазари, преку еден би рекол неформален систем на дистрибуција. Концептот за реализација треба да ги утврди приоритетите во производството, земјоделците да се ориентираат кон производство кој ќе ѝ донесе бенефит, имајќи ги во предвид предностите кои посебе ги носи секој реон во одгледувањето на одредени култури. Ќе бидеме фокусирани да максимално ги искористиме сите можности на Македонија во делот на фондовите кои што ни стојат на располагање, дали е тоа апсорбцијата на ИПАРД средствата, дека ќе бидеме фокусирани во делот на окрупнувањето на земјоделските површини, ќе бидат завршени проектите за реонизација на земјоделското производство и ќе имаме приоритетни листи на производи за секој регион, што ќе биде и основа на доделувањето на креирањето на политиките и мерките на субвенционирања, дека со Светската банка ќе ги завршиме сите анализи на импактот на субвенциите и дека тие ќе доаѓаат кај вистинските земјоделци. Македонскиот земјоделец во просек обработува површина од 1,4 хектари. Производството е најчесто на поделени и расцепкани ниви, оддалечени од патната инфраструктура, што ги зголемува трошоците и го прави производството нерентабилно. Окрупнување на земјоделските површини, договор со откупувачите и здружувањето во кооперативи, како и инвестиции во откупно-дистрибутивните центри, посочуваат експертите, е она кон што треба да се насочат земјоделските производители, за да го зголемат производството и да бидат конкурентни.